обврска, пензијата е неприкосновено право на секој граѓанин за миналиот труд и за една основа за живеење. Ако го пратите законскиот ток, имаше многу измени. Јас се сеќавам кога мојот татко одеше, тогаш беа најповолните 10 години за пензионирање, да се земат во обзир, за да се постави основата за пензионирање, а понатаму во Југославија, зборувам, немаше вакви падови, да речеме, волку голема инфлација, се беше стабилно и дури и фондот имаше и доволно пари за исплаќање, па и вишок на пари. А сега, од кога се смени, од кога станавме многу демократи, извинете, ама ние од многу демократија отидовме во анархија. И оноа сега што се предвидува и што се прави со законот, или она што ни го кажуваа претходната влада, знаете, ако ви качиме линеарно, нема, се крија господјата Станка, не примаше кога одевме, се жалевме, си кажувавме, немаше кој да не сослуша, па на улица си ги кажувавме маките, ама ете дојде претходно, сепак ќе речам, можеби имаше сценарио, ако се сеќавате, и пензионерите, заради неединство, што е случај во целата држава, не успеавме да си создадеме една партија на пензионери, која ќе влезе внатре во домот, ама не како партијата на пензионери што досега ја имаме, затоа што мајорот и он, како и целата влада, си бара за него ретроактивно покачување.